Знаете дека на оваа тема подолго време се дискутира. Јас во името на владата неколку пати сум кажал дека сме ние подготвени за сите иницијативи што доаѓаат од професијата да разговараме и да ги дебатираме. Ставот на новинарите и на медиумските работници е различен околу ова прашање. Некои сметаат дека порталите и тој слободен простор на интернет сферата не треба воопшто да биде предмет на било каква, дали регулација или саморегулација, некои сметаат дека треба да има некакво евидентирање на порталите. За токму на оваа тема во тесна соработка сме и со Европската комисија и препораките што доаѓаат од таму, бидејќи оваа ситуација е отворена за дебат и дискусија и во сите држави на Европа. И затоа сметам дека многу внимателно што и да се прави, треба да се оди во насока на тоа никако да не се загрози слободата на овој дел од медиумскиот простор. Актуелно е сега така наречената нотификација на порталите која што веќе во некои држави функционира, тоа значи дека тие мора да имаат свој идентитет, еден вид на своја лична карта, да објават импресум, жиро сметки, едноставно да функционираат на пазарот, но ништо повеќе од тоа. Не велам дека и во Македонија тоа ќе се случи, но очекувам навистина плодна дебата за да видиме како ние да се поставиме околу ова прашање и да помогнеме оваа сфера да добие на квалитет и на професионалност, а при тоа никогаш да не ја загрозиме слободата.